Нов детски забавен парк доби село Радање со површина од 520 метри квадратни и вредност од 2 милиони и 400 илјади денари. Градоначалникот на Обштина Карминци Виктор Паунов посочи дека овој забавен парк е наменет се со цел дечињата од населеното место да можат да се рекреираат. Во периодот кој што следи забавниот детски парк, хортикултурно ќе се уреди, со што ќе се добие нова убава слика. Днес сме во селото Радање, овдека во изминатиот период интензивно се работеше на градежните активности токму на ова место за изградба на ова детско игралиште. Се работи за еден детски забавен парк кој што е со површина од 520 метри квадратни. Општина Карминци заедно преку Бирото за регионален развој го реализираше овој проект со вкупна вредност од 2 милиони 400 илјади денари. Во наредниот период кој следи Општина Карминци ќе продолжи да работи на редовна програма со која ќе работи на реализација на други улици, реконструкција на три улици во село Радање, две улици во село Козјак и реконструкција на улица во подплачковичкото село Кучица, додава Паунов. Општина Карминци во периодов кој што следи интензивно ќе продолжи со реализација на проектите кои што се практично во програмата за оваа 2024 година. Она што сакам да го најавам директно е инвестициите преку новата влада кои што ќе следат многу наскоро. Тоа е започнување на доградбата на детската градинка Кокичиња во село Таринци со проширување на капацитетите од 50 дечиња. Конечно, онаа постапка која што беше заглавена на влада е откочена и ќе следи започнување на работите многу наскоро. И онај проект кој што го најавивме дека ќе биде аплициран по онаа мерка веќе добро позната од 135 евра по глава на жител, општина Карминци до крајот на оваа година ќе ги добие половината од овие средства. Финансиската рамка за реализација на проектите во општина Карминци за поколемите инвестиции односно изнесува 16 милиони динари за надоградба на детската градинка и 13 милиони и 800 илјади динари во село Таринци во улицата која ќе биде аплицирана со вклучен договор и започната постапка за тендирање.